Немој да доцниш ноди. Облачен ден во земјата на играчките, ништо не може да го сопре ноди, ужива во својот пиквик. Мојата шапка, Ноди, денес облеков зелена, бидејќи денот е навистина исполнет со многу зеленило. Зарем не? Дате си, многу е зелено. Бампи сака да си игра, држи и фати. Ворет, ајде, оди, донеси го, Бампи. Што е? Зарем не можеш да го најдеш стапот? Не предавај се, Бампи. Не предавај се. Обиди се уште еднаш. Ке го најдеш тоа што го бараш. Не предавај се, Бампи кутренце. Ти си кутреш убаво. Реши ги проблемите. Не предавај се. Погледни, Ноди, сепак успеа да го пронајде. Бампи успеал да најде ново стапче. Одлично се снаоѓаш, Бампи. О, возот што пристигнува во 3, а ја морам да го чекам на станица. Дали мислиш дека ќе успеам да стигнам? Не грижи се, Ноди, доколку тргнеме веднаш, убедена сум дека ќе стигнеш. Ама толку сме далеку. Не грижи се, Ноди, ние можеме да стигнеме. И ветив на господија кегла дека ќе ја земам во 3. Имаме време, Ноди, се е во ред. Не, не, погледни. Патот е блокиран, а дрвото е претешко. Нема да успеам да стигнам на време. Не откажувај се, Ноди. Мора да постои друг начин. Што сакаш да кажеш? Па ние не можеме да минеме ни дрвото. Се разбира дека не. А нема да можеме ни под дрвото. Точно така. А не можеме да минеме ниту над дрвото. Тоа ми е јасно, не може да лета колава. Ајде да се соочиме со тоа, ние сме заглавени. Се разбира, доколку се вратиме назад, ке можеме да продолжиме по другиот пат. Имаме време, Ноди, ќе успееме. Е, ене го господин Чамбо, излегол на джогинг. Изгледа загрејан и жеден. Внимавај, Ноди! О, не, не гледав каде возам и се заглавивме во ова езерце. Никогаш нема да стигнам на време. Не предавај се, Ноди, ќе најдеме начин да стигнеме. Никогаш нема да успееме да излеземе од овде. Кој може да ни помогне? Господин Искра има камион за влечење. Но тој предалеку од овде. О, водо, сакам да не беше овде. Тоа е тоа, веднаш се враќам.
Бамби, дали знаеш каде отиде Ноди? Ке ни помогнеш ли со ова, господин Джамбо? Се разбира дека можам. Особено кога сум толку многу жеден. Тоа е токму тоа што ми требаше. Благодарам за пиењето, Ноди. Тебе ти благодариме, Джамбо. Одлично ти текна, Ноди. Теси, времето си минува, а јас не можам да се сетам по кој пат одиме во градот. Повторно заглавивме. Ноди, не откажувај се, ќе успееме повторно. Не гледам како. Овој пат ќе морам навистина да се откажам. Погледни, Бампи нашел се обраќаен знак. Што вели Ноди? Тоа е патот до плажата. А овој пат води кон аеродромот. А еве го патот кон градот. Ти благодарам, Бампи. Многу си умен. Сега сум речи си убеден дека ќе стигнем. Мојто такси, го замолив Ноди да биде на време. Успеавме, знаев дека ќе успееш, Ноди. Ти благодарам, Теси. Хајде одиме, Ноди. Во ред, господија Кегла. Не оди си, Теси, брзо ќе се вратам. Кегла беше многу задоволна од мене. Та е супер, Ноди! О, не! Пак ќе задуцнам. Треба да земам една торта, колачиња и кучешка коска. Се надевам дека нема да се откажеш. Овој па со сигурност ќе стигнам. Зашто е многу важно? Нашиот пикник се разбира. Јас не сакам да задуцнам. Сакам тебе и кученцето Бампи да ве однесам на некој интересно место. Мораш да го правиш тоа, Ноди. Инсистирам. Ти ми покажа начинот на кој можам да си ги решавам проблемите. Понекогаш мора да побараш помош, понекогаш мораш и самиот да го најдеш одговорот што се наоѓа токму пред тебе. Ви благодарам, ви благодарам, ви благодарам. Нема на што, нема на што, нема на што. Не предавај се, ќе се обидеш уште еднаш. Ке го најдеш тоа што го бараш. Не предавај се, Бамби кутренце. Ти си убаво кутре, решавај ги проблемите. Не предавај се.